Во последниве две-три години правам слики со мотиви од Старо Скопје, тоа значи урбани слики во стилот на наивизмот. Се обидувам да протежирам или да внесам во нашата уметност не селски наивизам, туку градски наивизам, ако може така да се каже, односно да внесам урбани, градски мотиви во стилот на наивизмот. Па така, пред неколку години ја направив сликата „Спокојот на Сарај“ од Ресенски, на која што слика, значи, ја направив сликата на Сарајот во Ресен. Значи, со мотиви од Ресен, една прекрасна градба, значи, ја прикажав во стилот, како што реков, на наивизмот, односно урбаниот наивизам. Имам и една друга, ми се чини се викаше „Еден ден на браќата Манаки“, со мотиви од Стара Битола, а завршив пред една година слика со мотив од Скопје, Старо Скопје, односно некогашниот плоштад Маршал Тито или главниот плоштад во Скопје. И таа работена во стилот на наивизмот. А сега, ако даде Господ, ќе завршам сликата „Старата железничка главна станица во Скопје“. И таа е, се надевам, правена така, се трудам да ја правам така во наивистички стил. Со сета сликовитост, со сета живост што ја имаше кога беше во функција, кога примаше и испраќаше возови. Ако се направи таа слика, се надевам ќе се допадне на многу луѓе и се надевам дека ќе има вредности. Ова го снимив на 8 септември 2023 година во Скопје на Средно Водно со помош на мојата ќерка Јасмина Блажевска.